Последниот пазарен ден за 2018 година во Облешево уште еднаш го потврди несразмерниот соодност помеѓу понудата и побарувачката. Одгледувачи на свиња и сточари нудеа свитен и крупен добиток во изобилство, ама купувачи премалку. Првите веројатно настојуваат да продадат нешто за да дојдат до некоја пара за подобро да ги поминат новогодишните и божикните празници. Вторите, значително помалу бројните, се ценкаа настојувајќи да ги спушта цените колку е можно пониско. Токму тој соодност беше причина повеќето да си го вратат добитокот назад. Само за пример, добро угоена свиња од 100 килограми се нудеше и за 100 денари килограм жива мера, што е за 10 до 20 денари поевтино од претходниот пазар. За 100 до 150 евра се нудеа расни овни и овци, ама и тука прометот беше мощно слаб. Единствено јаринјата одскокнуваа од тенденцијата на намалени цени, бидејќи собственикот бараше 200 денари за килограм жива мера. Тоа значи, ако некој сака на новогодишната трпеза да ужива во јагнешко, ќе мора да издвои околу 4000 денари. Пазарање може да се забележат и кај телињата и говедата, со тоа што таму прекупците од поголемите градови во државата ги диктираат цените и тоа редовно на штета на фармерите. Во секој случај, последниот предновогодишен пазар не го донесе очекуваниот промет, што значи дека продадоа и купија само тие што мораа.